Многу необичен старт на едно многу необично видео. Денеска ќе ви покажам како, доколку имате можности, финансиски, временски и секакви, физички, нормално и психичка волја, да дојдете до најдобар рекавери што може да дојдете. Многу знаеме дека спортисти, сите други луѓе кои вежбаат, користат сауна или ладен туш после тренинг. Ладен туш, зошто да, зошто не, во некое друго видео, ама еве сега ќе кажам што за сауна и некоја подобра варијанта. Еве, менувам кадар, тука сум во, па, да кажеме, проста, обична бања, ама не е проста, зашто не е проста? Пошто оваа вода тука содржи преку 30 минерали, директно од извор природен, кој е жежок околу 70 степени, и што е цаката, оваа вода се филтрира, се загрева дополнително или лади по потреба и се пушта во базен, слободен само за луѓе од надвор кои не се пациенти на ресортот. Технички грешки, препреки у снимање на видео. Значи, како што реков, слободни сати, ако сакате да дојдете во овој ресорт, како да го кажеме, Катланска бања, се од почеток од 7 па до 9 сат, за луѓе од надвор си плаќате карта и влагате и седите колку сакате и колку можете. Што е тука доброто? Максимум и да сакате, може да издржите највеќе 10 минути, највеќе, сила преку сила 10. Зашто? Бидејќи водата секогаш е од 38, па некогаш еве како денеска рекордно 41 степен, што е многу, многу добро. Зашто многу, многу добро? Знаете, имам проблем со препони, проблем имав со кичма поради дедлифт, проблем со колена заради 200 кила чучање, едно, друго, трето, пето. И, на пример, кога ќе влезам во оваа вода, 2 сати, не 2 сати, 10 минути седам, 2 сати наредни, телото ми е како ново. Што практикувам ја? Барем еднаш неделно гледам да успеам да дојдам тука, дали сам, дали со некој друг, дали со некој од семејството, да останеме, да другите што доаѓаат, доаѓаат за разонода, за одмор, ја поише доаѓам за, јел те, да го искористам тој рекавери. Веќе реков дека највеќе може да издржите 10 минути, и тоа се прави така што ќе седнете и ја држите водата до ниво на над срце. Зашто не влагате со цела глава, бидејќи реков, 41 степен предизвикувачки за некој што не е бил ни во сауна, ќе се изгори, ќе се спржи и нема да биде добро, туку само ќе добие контраефект. Тука најчесто собира од еден до 10 души, да бидеме реални, да биде комотно. Седите 10 минути, излагате 5 минути, како сега ја, шетате кругче, сосема доволно. Има столици да се седне. Видеото, да напоменам, спонзорирано не е. Може би ќе биде во иднина, пошто ја користам често оваа бања. И не се да не кренувам од темата многу. Зашто перфектен рекавери? Знаеме, после секој тренинг ќе скинеме огромен број мускулни влакна, ќе се воспалиме, ќе се повредиме и, нели, ни треба добра храна, добар сон, за да се се тоа врати на свое место. И што ни треба уште? Ни треба добра васкуларизација на крвните садови, побрзо тие мускулни влакна да се спое, да се направи поголем, појак мускул, со внес на додатни суплементи и така натака, се тоа е океј, но што ако го користите ова? Е, па ако го користите ова, ќе ве обвинуваат како мене, дека земам стероиди, дека нешто не знам што, а уствари е тајната дали лежи во ова, проценете сами. Требаше со друга камера да снимам се од почеток како влагаме, па се до влез и излез во базенот, ама не ми текна, туку ми текна во сред престој во самиот. Сега, дали да влезам со телефон, не знам колку ќе успеам да ви ја покажам сликата од доле. Тоа отприлика личи вака. Седите, водата е до ниво, реков, на надгради, и уживате едно. Колку ја можам да издржам реално, 2-3 минути, излагам, се враќам пак. И што се случува? По ова идам дома, легнувам, спијам. Зашто? За да не го губам ефектот, ладен туш после ова никако, бидејќи, нели, го губите ефектот, тука во водата има еден безброј минерали кои се потребни за нашето тело и корисни. Па, за да не се губи тој ефект, легнувам, спијам и утре ден там сум спремен за почеток на нова недела, кај што ќе вежбаме до максимум. Пошто и онака закаснив со влез во бањата, да не губам повеќе од времето што ми е преостанато, толку мислам дека кажав се што треба да се каже за самата бања и за ефектот кој она го пружа на ние што вежбаме. Секоја препорака да дојдете, да пробате, да видите како ќе ви одговара тоа на вашето тело и на вашиот рекавери. Се надевам научите нешто, уживате во видеото, лајкнете, субскрајб и се гледаме некој нареден пат. Чао!